Најбрзо растечката гранка од економијата туризмот се соочува со тотално игнорантски однос на државата. Оставени сами на себе, тоа ги натера хотелиерите да ги затворат капацитетите. Од средината на овој месец, сите поголеми хотели, брендови на Охридско, Струшката ривиера, се затворени. Едвам живуркаат само по малите капацитети. Сите хотели генерално и ќе затворат, значи нема причина зашто би останали отворени. Прво, нема побарувачка апсолутно, второ, сметките за струја си го донесоа данокот, си го земаа данокот. Најавите за затворањето се резултат на тоа дека ние сме принудени да работиме без помош во моментот. Значи, ако треба да се платат 4 пати повисоки сметки за струја, а немате приход, вие реално сте принудени да затворите, не? На прагот на новогодишните празници, кога капацитетите во околните земји се закупуваат, резервации за македонските туристички центри нема. Постои интерес, но не исклучување на аранжмани. Интересот ја диктира цената која што се нуди на пазарот. Ние бевме принудени оваа година да ги покачиме цените на аранжманите за 40% поради зголемените трошоци, велат хотелиерите. Ако ние имаме поголема цена, автоматски интересот е помал, не? Има дестинации кои што предпоставувам се поевтини ради тоа што во одредени држави како на пример Бугарија државата субвенционира дел од трошоците за електрична енергија на големиве капацитети. Така што тие се во можност да дадат и пониски цени за разлика од нас. Ако државата нема интерес да одговори на барањата на хотелската асоцијација да бидат ставени во таа субвенционирана категорија како помалите предпријатија, тогаш нека го следи примерот на соседна Грција и Хрватска, каде хотелите работат 6 месеци во годината. Останатите 6 се затворени. Но вработените не се прогласуваат за технолошки вишок, туку државата им обезбедува екзистенција да останат на своите работни места и во месеците кога хотелите не работат.